Добро вечер, драги гледачи. Добро дојдовте во уште една возбудлива епизода на Мотокаст. Вечерва ќе зборуваме за возбудливи авантури, мотоавантури, патувања по различни земји, различни култури. Ќе слушнеме што се може да се научи при тие патувања, а за тоа со нас вечер има еден прекрасен гостин кој што има поминато безброј километри во повеќе земји во светот. Тоа е Горан Амадеус Стојановиќ. Добро вечер, Горан. Добро вечер. Добро дојде во Мотокаст. Благодарам, добро најдов. И се надевам после оваа најава ќе имаме многу што да им понудиме нашите гледачи, работи што ги слушнале, што не ги слушнале и се надевам дека и верувам дека многу ќе научат вечерва. Благодарам, се надевам. Може ли на почетокот да ни кажеш неколку збора за себе? Кој е Горан Амадеус? Горан Амадеус Стојановиќ. Амадеус ми е прекар од мојот бенд порано. Амадеус што бев. Сега да кажеме тоа толку не е веќе атрактивно како што беше. Сега сум професионален бајкер, мислам професионален. Нема професионален бајкер, али бајкер со полно срце, ентузијазам и љубов. Кога го спомна веќе ова, кој беше моментот кога ти свати дека сакаш да бидеш моторџија, дека тоа е твојата страст? Моментот од кога се родив, уште во пето одделение јас одев во школа со автоматик, толку можеше тоа време. Така. После тоа имав на 17-18 години, сеќам се 17 мислам дека беше, прв мотор купив тоа време Husqvarna Enduro на крос. И пошто млад уште тогаш го дотерав дома. Татко ми кога виде што е, како е, пошто татко ми исто беше на времето, јас не памтам само 14 кога беше, пред тоа имал НСУ Претис и имал инцидент со мотор и така да тој не беше за мотор и кога јас го дотерав тоа време Husqvarna дома и тој направи една белја и тој зеде со секира да го крши моторот. И јас немав друго што да правам, него вратив на човекот, се сеќавам, беше 3 милиона тогаш тие динари, а овој ми врати само 1,5 милион за неколку дена што го држев мотор и 1,5 милион останаа кај него. Али немав што да правам, подобро тоа, него ништо. После тоа возев мали мотори, пошто имам 2 сина, и додека не сум смеел, пошто јас носто беше по свирење, ностоп шеташе некаде и не смеев толку да држам мотори дома за тоа што да не направат некоја белја па да се Да не ти го крадат моторот. Па тоа е сигурно ќе го краде, него морал се да чувам некои мотори по мала верзија. И веќе кога тие одрасна и тогаш си дојде време ја што цел живот си го сакам, значи да уживам во мотор и тогаш почнав да си возам, значи кога веќе бев сигурен во синовите, дека веќе нема да крадат, нема проблеми, одраснаа своји и така, и до ден денес, значи јас од мотор не се одделувам ни снекога, ни киша, ни не знам што, какво да е невреме, јас секој сум на мотор. Така, те знае, мотор заедницата те знае многу убаво, ние се познаваме, ама и каде да прашам те знаат сите. Туку имам едно прашање за тебе, што е она што од животот на мотор си го научил за себе си, можеби за животот, што да не беа моторите немаше да го знаеш за себе или за животот? Тоа не може некој да го разбере кој не возел стварно мотор. Зборувам за моторџи кои се стварно моторџи, не зборувам за луѓе кои поседуваат мотор. Значи тоа нема. Во мотосвет кога ќе влезеш, тоа е еден интересантен и многу посебен свет кај што владее љубов, братство, кај да се наоѓаш, значи не е битно, јас сум возел и Азија и Европа, кај да се наоѓаш, ти не дај Боже, ако си во проблем, секој прв моторџија што ќе ти најде, зборувам за прав моторџија, тој застанува без да прашува, да мисли дали со авто, ако проаѓа некој, без да калкулира. Тој ќе те промине со автото, ќе те замине. А мотор секогаш, значи јас никогаш кога некој застана лете чисто да зачека, да почека некој да дојде, некој другар, јас го гледам на автопат, застанал, јас оддалеко се спремам, кочам и застанувам до него и секогаш прашувам дали треба помош. Значи тоа братство, таа љубов, тој респект и почитување не може да се осети вака, освен во тој свет. Така. Не моторџиите не може да не разберат. Да, така, тоа е точно. Така е, одличен пример даде.
Кажи ми, кој од овие многу тури што си ги возел, би издвил некоја што ти оставила најмногу притисок, еве, не знам, Турција, Грузија, Ерменија, знам дека си патувал, од аспект на, еве, културолошки разлики, тие доживувања со други моторџи таму, не знам, ете, што би издвил како, знам дека се доста различни од нас, иако сите сме луѓе, нели? Но има разлики. Различно е ако отидеш во Србија или во Хрватска или во Босна, тука сме се знаеме сите, ама таму е малку различно. А ти знам патуваш со или сам или со малку луѓе околу себе, што е она што таму си го приметил, што ете си го научил можеби? Тоа искуство едноставно малку е тешко да се опише, да се објасни, затоа што кога ќе влезеш во свет кој е тотално различит од наш свет. Така? И, например, кога влегов во Ерменија, прв печаток беше она гужва на сообраќај како кај нас 80-ти години. Друго, луѓето толку те прифаќаат едноставно како, не знам, не може да опишам тоа со која љубов те гледаат, и ако си ти доаѓаш од некој друг свет, тотално друг свет што не е исто со нив, тотално кај нив се друга и физиономија на луѓе и градба на куќи и архитектура, се друга другаче. култура. Тотално значи друга култура, тачно дека е тоа прва христијанска земја, али друга култура за разлика од наша. И тоа толку те луѓето да гледаат со љубов, толку те прифаќаат едноставно. Јас не можам да опишам тоа колку е тоа радост во себе, значи ти доаѓаш негде, затоа и возам толку, идам таму кај што е многу различито од тука, да видам нешто ново. Тоа е многу убаво и кога ќе дојдеш, кога ќе видиш нешто ново, кога ќе видиш луѓето колку те ценат, никогаш, значи едноставно немаш никаков контакт со тие луѓе, и тоа задоволство е чудно, едноставно не може да го опишам додека се не доживее. Има работи кои треба да се доживеат. Така, токму тоа сакав да кажам. А дали имаше некакви предизвици, да речеме, на тие патувања таму? Различна култура, како што кажуваш, различно однесување на луѓето, можеби позитивни или еве, ако ти сега кажа дека многу позитивни впечатоци имаш, дали имаше нешто негативно, некакви предизвици што се соочи таму? Искрено, до сега, фала на Господ, сум немал нешто негативно, освен сум имал, да кажеме, нормално, ако се деси инцидент, што сум имал, мислам акцидент. Сообраќајка, тоа не беше сообраќајка едноставно, него не по моја кривица. Тоа е нешто што ми се десило, али тоа е едноставно така, се наместат работи. А вака од луѓето таму, значи, кај што бев, Турска, Грузија, Ерменија и Европа, скоро сите држави, ги имам поминато, здравле Боже, ова следната година, 2025, ако даде Господ, имам многу поголеми планови и подолги тури. До сега, фала Богу, сите искуства ми се позитивни, а предизвик секогаш ми е да одам нешто кај што е потешко. И кај што не одат многу луѓе, кај што сите се плашат, јас таму да одам. И мене секогаш ми е тоа предизвик. Ова кога спомна, ме потсети на мене, јас кога патувам, се обидам мештаните да ги прашам каде не одат туристите, нели? Да. Кај што не е таа гужвата со туристите, него каде одат мештаните. На кафе, на доручек, на ручек, на прошетка, едноставно, таму сакам да одам. Оти ова кај што туристите сите го знаат тоа место, нели? Малку да осетиш каков е реално нивниот живот. Сега кога зборуваме за ова, има ли некое патување или некој можеби момент што на некој начин ти го променил животот или погледот на животот од возењето мотор? Мислам дека и исто како и кај мене, кај секого е, повеќе промени на животот добиваш од негативни работи кога ти се случат, и тука добиваш некој искуство и од тука си помалку предпазлив, без обзира за било која негативност. Не е битно, еве, кај мене, например, се случи во Италија кога имав удес, значи тоа беше удес кај што стварно јас сам возев, во поголем дел сум сам возам, кај што бев скршен, да кажеме, 4 ребра, рамо, цело скршено, лакат,
И тоа ми доста промени во животот, значи не е секако што изгледа, него едноставно нешто може да се случи што никогаш ни во сон нема. Јас сум толку предпазлив и толку пазам и поштувам правила и да кажеме и опрема носам, значи се како што треба. Али едноставно се наместат некои работи кај што и од тогаш да кажеме секогаш тоа мене ми се случи во тунел, и од тогаш секогаш кога влегувам во тунел, јас имам по себе некој, не да кажам страф, али предпазливост. Значи, на најбрза трака, некој во сред тунел да застане без никаков разлог, да застане со авто, да не пушти ни 4 жмигавци, ни било какво обележје, и ти кога возиш нормално, знаеш дека тука никој не застанува. Тоа ни во сон не сум можел. Ете, тоа е работа која ми го промени животот во овие патувања. Добро, ете си научил нешто дека нели секојаш треба да бидеш внимателен, а како што да сватив, значи дека едноставно никогаш не треба да се опуштаме, секогаш треба на мотор да внимаваме. Така. И убаво рече, дури се сеќавам на некој од друг аспект на мојот живот што сум ги читал и што сум ги студирал, што викаат многу малку учиме од успехот. Многу повеќе од неуспехот. Да, тачно. Така да убаво речете од неубавите работи, поише ќе научиш, од убавите ќе ги доживееме, ќе поминат и готово. Сега нешто друго сакав да искоментираме. Се знаеме, нели добро, ја знам дека ти си член на мотоклубот Архангелот Србија, Белградското поглави или чаптер. Прекрасен клуб, ама морам вака да прашам јавно, тој клуб е на 450-500 км од тука. Значи ти дојдеш да ги видиш твоите другари од клубот, треба поминеш 1000 километри. Да. Од каде таа идеја? Зошто тоа? Јас сум член на мотоклуб Архангел, тој е најстар клуб, па сега за во Србија знам дека е најстар клуб, тоа е веќе 30 години. Меѓу постарите на Балканот. А на Балканот сега не знам точно, али тука е меѓу најстарите. А знам дека на нашите простори е најстар клуб. И тоа едноставно, како да кажам, тоа беше околности кои се случија да дојдам до контакт со клубот. Јас барав, да кажеме, клуб кој со мото, како ние што го имаме, значи со вера во Господ, хуманитарност, мотори, дружење, почитување. И кога отидов, кога се запознаев со нив, посебно бев во гаража во Белград, таму ни е, да кажеме, како клубот, и толку ме оставија печаток, и прв пат кога возев со нив, кога бев, и тогаш имавме и она мотособир на поред Дунав во Гроцка, пошто Архангел има повеќе чаптери, огранци, и тука беа сите. И толку бев некако срдечно пречекан, прв пат ме гледат луѓето, сите, значи она како најроден, да сум ги најроден од фамилија, сите со почит, со брат, значи не можам да кажам, сепак за да дојдеш во некој клуб, јас секогаш во животот избирам нешто како малку потешко, и тоа ми се моите предизвици. Така е поинтересно, не? Да, и поинтересно е. Иначе јас требав за да отидам секој викенд, посебно додека бев проспект, јас морав да патувам 1000 километри од дома до таму и назад. А мене не ми представа никаков проблем, ошто кога ќе стигнав тама се чувствував толку пријатно, толку, значи она секој со полно срце те пречекува, те гушка, те поздравува. И додека да постанам полноправен член на Архангел. 2 години помина, така? Да, 2 години стажирав. Во Архангел имаат, значи, тогаш видов, јас во почеток мислев дека тоа претерано е, многу стажирање, проспект време, затоа кога си проспект, веćinom сите моторџи знаат што значи да си проспект и полноправен член. И мисле во почеток дека тоа и претера, шо е ова, ја направив 60-70 километри, уште проспект.
се отепа возејќи уште проспект. И кога ги добив, значи, боите, кога станав полноправен член, тогаш видов што значи стажирање во еден клуб. Во клуб не се влегува за да влезеш. Во клуб или со љубов влегуваш, или го сакаш од срце, или воопшто не влегувај. Али кога ќе се како еве на пример јас измучиш, се мачиш 2 години, се бориш, значи да се докажеш дека ти стварно со љубов сакаш. Има еден клип сега се врти баш во социјалните мрежи за Архангел, српска телевизија го има снимано за Архангел, и баш се врти по социјалните мрежи како како да биде член во Архангел. Значи, тука дојдеш до степен, сега ако се откажеш, ти не си за тој клуб. Значи, треба да си стварно со полно срце, упорност и љубов. Кога ги добив боите, тоа беше една радост, јас не можам да опишам тоа која радост беше. После ја не знам колку имаше на Facebook, те гледавме. Да, имаше, да. И од тогаш, значи, ти тоа го стварно цениш превише. Значи, превише го цениш тоа и го сакаш клубот, и го почитуваш. И така. Но ова морам да кажам дека на дел посведочив и јас, бевме заедно на Слава, Архангел Михаел, на Архангели во Зрењанин. Бевме заедно и стварно беше прекрасна атмосфера и прием, како што раскажа ти сега, да не се повторувам и јас. Како еве членството во еден ваков клуб ја збогатува твојата моторџиска приказна, да речам. Тоа што си ти моторџија, како тоа го збогатува. Ми кажа зошто се приклучи кон тој клуб. Како тоа те исполнувате, те збогатува како моторџија? Па, кога ќе отидам, да кажеме, ние имаме сега тури некои кога клубски, кога правиме, одиме, например, за Црногора во Будва, во Херцег Нови, одиме во Румунија, зависи какви тури имаме, сега зависи како се организираме, сите кои можат, значи не е морално да мора некој си има обврски дома, не може, некој е болен, некој од работа не може да се ослободи, значи, али сите што можат, и кога ќе одиме, тоа е едно задоволство, не знам како сега, со што можам да го споредам, да обичните луѓе сватат тоа, кога ќе дојдеме, например, купиме по една или 2 куќи во Будва или во Херцег Нови, и тогаш сите сме таму со мотори, одиме на плажа, сите купуваме, таму не се гледа кој што дал, колку донел, кој колку има, значи таму е се подеднакво, како една фамилија. И тоа е едно задоволство, едно исполнување на душата, што само бајкери, моторчи може да го разберат. Сега, кој не го доживеал тоа, не може да го разбере, али тоа е, пак ќе кажам, таа љубов спрема тој свет. Така. Јас знам дека и за ова сме разговарали, сум посведочил, но сакам ти да ни раскажеш во емисијата за да и гледачите слушнат. Знам дека со мотоклубот Архангел организирате доста и хуманитарни акции, односно акции со кои се поддржува заедницата. Така да може ли да ни раскажеш нешто околу тоа? Ние стално организираме хуманитарни акции, посебно да кажеме Архангел е доста познат по тоа, уште од времето, значи уште од како постои клубот наваму. Затоа клубот ни е името Архангел. Мислам во првата емисија мојот председник гостуваше и тоа можеби не сеќавам сега. Ѓорѓе беше, да. Ѓорѓе, да, мислам дека тој повеќе објасни како што за почетокот. Себе, да кажем сега најбрзо, сега имавме хуманитарна акција за доделување на пакетчиња на деца без родители, за деца кои се во домови, кои не можат, кои немат, и тоа се правеше, тоа се Архангел, значи покрива. Имаше во гаража во нашиот клуб во Белград, значи представа со скечеви, со театар за деца. Дедом Расте представувам. Се комплетно, значи има, јас мислам дека има таму ви испратив и некој видеоматеријал што го добив, али гледавме да биде цензуриран видеоматеријал, да не се гледат лица на децава. И така да ностоп, да кажеме сега, обично ние тоа многу него
коментираме, не го изјавуваме на социјални мрежи, секоја акција хуманитарна наша многу не може да влезеш на сајтот на Архангел, на страната или на Facebook или на Instagram или на сајтот, не можеш да видиш многу тука да се нешто дава поента на хуманитарни акции. Значи се што го правиме тоа го правиме од срце и за помош кај што треба. Сега, на жалост, некаде успева прошлиот пат, баш прочитав прошла година што правевме, голема хуманитарна акција, детето, на жалост. Так, ја следев таа акција. Добро, ама во секој случај, она што го работите како клуб, помага на заедницата, Да. на многу луѓе, така да тоа е доста... Мислам дека сите клубови би требале да биднат така. Така, ние во Мотокаст се обидуваме што можеме повеќе и од овој аспект да покриеме, за да, нели, на оние кои не се моторџи, да им покажеме кои сме ние и што сме, дека не сме, нели, опасни момци, криминалци и така натака, туку дека, нели, ние сме Тука луѓе нема кои да навлегувам во тоа, пошто во повеќе емисии, пошто ги пратам сите емисии, веќе имате објаснувано дека моторџи изгледа така, пошто едноставно таков ни е светот. Так. За да бидеш прав моторџија, треба да имаш нежно срце, меко срце, да си господин, да бидеш хуманитарец, да помагаш на секој. По правило во клуб, јас зборувам за мојот клуб, Так. ако си некој матен тип, ти не можеш да влезеш, нема теоретски шансе. И ако си сега да направам една глупост, да кажеме во приватен живот, мене ќе ми се симне прстокот. Значи од клубот се тргнува. Овие работи не ги знаат. Значи Да нема повеќето гледачи, во клуб не можеш да влезеш без А категорија, без добар мотор, поголем мотор зборам, за голем мотор, не зборам за скутер, за голем мотор, без да си добар, затоа и тоа стажирање по 2 години, 3 години, додека ти ја види дека ти си стварно човек. Так. Тогаш, ако ти влезеш во сега сум, да кажеме, полноправен член и направам, имаме ние стално такви, не дај Боже, случаи, направам нешто, ако е во приватен живот мој, направам глупост, не дај Боже, дојдеш во додир со црн бизнис, било што, автоматски клубот ти ги симнува боите и те отстранува. Так. Тоа е, значи, нема, по прави клубови нема лоши луѓе. Така е. Ова сакав да го кажеш ти, да не го кажувам јас во емисија, бидејќи знам дека е така и сум сведочел на тоа, ама друго е, нели, кога луѓето ќе слушнат од човекот што го живее тој живот редовно. Да се вратиме малку на патувањава, ама би сакал малку подетално да не раскажуваш како изгледаат тие патувања. Ти си човекот што, рековме на почетокот, многу патува. Може да раскажеш, за одбери на истокот одеше? Да. Како изгледа твоја тура, за Турција раскажи ни, за сите тие тури, ама како ги планираше, како одеше? Знам, имаме и фотографии од Кападокија, од секаде. Како изгледа се организира се до тоа? Да се случи на таква тура. Тоа ми е интересно, бидејќи знам дека многу места, многу држави поминуваш и не е едноставно да се испланира тоа. Ова година ми е рекорд. Имам проминато 45.000 километри. Оваа година. Само 2024. Браво. Значи, јас стварно патувам, али ова ми е рекорд. Сега за следнава не знам, со Божја помош, се надевам дека ќе поминам повеќе, али не знам, се зависи. Значи, сега во Јелни бев. Јас, Стефан од Стршлини и Биги од Братство, од Нови Сад се тие, јас од овдека и се најдовме во Софија. Да планираме турата. Се најдовте во Софија? Да, во Софија се најдовме. Пошто блиску сте се нашле. Да, пошто тие патуваат од озгоре, јас патувам од оваму, така да јас 3 сата покасно појдов, пошто Софија мене ми е поблиско, за разлика од нив, таму кај Харли Девидсон се чекавме, се разминавме, и така појдовме. Сега турата се патува, се планира за поаѓање. Извини, слободно кажи, како сте се разминали, анекдоти слободно, и такви работи не интересираат. Тоа е разминување, како ти кажам, разминување, ние сме се разминале на 500 метри.
А ние мислиме дека сме негде 70 километри раздалеко. Тие ми даваат локација, ние сме таму, јас веќе сум тука, стигнат, и они ми даваат локација, ми праќат, ние сме таму. Јас стискам на телефон локација, и локација ми кажува 74 километра. И јас си велам, луѓе викам, извини се мако на Кумановски, не може да се изразуваш како што треба. Луѓе викам, бре, ви луди ли сте, куде смо туј, викам, еве јас сум пред Харли Девидсон. Па и ми смо, вика, туја. Абе, како бе 74 километра локацију коju ми го пратисте. Али вртемо едно сат време и после гледам, јас возам натаму, тие наваму, и на автопот видовме дека уствари ние сме едни до други. Ете, тоа се тие доживувања. Сега потоа планиравме да спиеме во Истанбул, али по патот едноставно затоа сакам мотор. Секогаш имаш слобода и можеш секогаш да станеш кај сакаш, да застанеш, во кој град сакаш да отидеш. И сега по пат натаму, ајде ќе спиеме во Истанбул, не бе, ајде ќе спиеме во Пловдив. Значи, Софија за Истанбул тргнувате? Ние појдовме од овдека од рано наутро, Так. се чекавме во Софија, пошто они појдоа во 5 сат од Нови Сад, а јас појдов во 8 од овдека. За да се најдеме, да не се многу временски разликуваме. И после од тука продуживме, веднаш не спиевме во Софија, него во Пловдив. Требавме во Истанбул, али променивме, ајде ќе останеме во Пловдив да видиме и тука. Убав град, старини има тука, пошто нас не интересираше повеќе работи кои јас кога планирам, кога возам, повеќе се сконцентрирам на манастири. Манастири секогаш се наоѓаат на некои места планински, така некои сложени места, поскриени, и тоа е предизвик да отидеш таму. Да кажеме црква во град ќе влезеш, ти во град кога ќе влезеш, во секој град кога ќе влезеш, град е град. Гужва, коли, ваму таму. Али кога ќе одиш по планини и кога ќе одиш по тие некои патишта кои ретко воза таму, по шума, има офроад, на полно места се дешава да најдеш и офроад, да нема и скопани патишта. И обично тоа ми е, значи, и стари историски места да посетуваме. И после таму бевме Пловдив, па Истанбул, па после бевме Сумела манастир во Турција. Тоа е еден преубаво место, преубав манастир. Тоа е исто на високо, така? Тоа е горе исто како острог, што е? Так. Горе има во камења, планина, само што нема, да кажеме, служба на литургии попови, нема, него како туристичко место туристите го држат, како туристичко место. Исто и во Дерме, во Анталија ерија на, баш сега слава е Свети Никола, црквата на Свети Никола, кај што живеел, кај што бил владика и кај што е сохранен. Таму неговиот гроб. Таму е погребан. Да, таму е погребан. Тоа е едно чудно чувство кога ќе влезеш во таа црква, значи турците стварно тоа се перфектно чуваат, се многу убаво, очистено, средено, еден чуден чувство, едно чудно кога ќе влезеш внатре. Интересантно, некоја енергија посебна да ја почувствуваш. Гробот е скршен, не знам во која, тоа е од 4 век е таму, во која година е еден италијанец, мислам дека го има скршено гробот, да ги земе моштите на Свети Николе, али сега по тоа предавање таму што ја слушав, како ги фатил моштите, се претвориле во течност, и затоа сега се продават во мали боцички течност, тоа као од моштите на Свети Никола. После да кажеме, отидовме, после Турција отидовме за Грузија, во Батуми, и тогаш прв пат влегувам во Грузија. Интересантно е, многу интересантно. Грузија е доста сега и европски начин, и тој источњачки начин доста е различита од нас, али сакат повеќе да влечат на европски. Крави, коњи, кучиња, колку ти имат, па ние сме мила мајка. Леле, човече, ние седевме поред плажа и тука одат со велосипеди, луѓето возат
по 20 кучиња трчат по нив, ги рушат, и јас викам, па ние сме мила мајка без овие овде. Накажеме, немат многу автобани, немат, вака се двосмени путеви или здрави путеви. Возевме, тогаш после отидовме во еден манастир на Кавказ, горе, скроз. На врв, леле, преубаво искуство. Значи, тогаш таму имам слика со кавказка капа, тие такви шубари, што се. Преубаво искуство. Фантастично нешто, значи не може да опишам, се качивме, стигнавме горе на врв и кога фати еден ветер и дожд, јас мислам дека секоја капка од дожд минус 2 Целзиуса беше. Толку ладен дожд во животот немам видено. Тоа беше страшно нешто. Али толку беше убаво, толку тоа беше се, не може да опишам колку тоа е убаво. Нема везе што ветер дува, дожд паѓа, ништо не представува никаков проблем. Уживање, Едноставно само уживаш. И после тоа Чек, ајде малку да те вратам, ќе ни докажеш. Кажи ми, овој дел не го испушташ во организирањето, колку километри дневно поминував, на пример, дефекти, дали имавте, такви работи се случува? Имавме дефекти, да, точно, дека имавме дефекти. Дневно, зависи. Грубо, отприлика. Секој моторџија различно може да има кондиција за возење. Јас, на пример, за мене не е проблем, 1000, максимум што сум прешел во еден ден 1200 километра. Али не на таа тура, на друга тура, што беше европска тура. Сега ние гледавме да биде од просек околу од 500 до 700 километри во ден, да биде просек, пошто тоа не е многу километража за мотор и плюс застанувавме, да кажеме, јас обожавам да застанувам кај да видам. Во Турција, на пример, на планина скроз горе врв, некој излегол со она ќумбе, продава чај и варени клавчиња. И мене ми е тоа мерак, јас морам да застанам тука да тоа док не пробам, макаки не возам, не доваѓа во обзир, што нека пропадне. Така. А дефекти? Дефекти имавме, да. Јас, на пример, јас со КТМ бев, Стефан со Дукати и Биги беше со BMW K1200. КТМ мој, јас, пошто нема искуство со ланец, КТМ нов го купив, ланец има, јас мислам тоа, Тера. дека ќе тера не е проблем, али во Турција почна се опушти ланецот, значи ностоп го јас подмачкувам се како што треба на секој ден подмачкување, перење, али значи он си има свој век. И во Турција покажа, и тука застанува во неколку вулканизери да го претегнувам, пошто немав клуч да опуштам точекот да го повлечам. И во Грузија морав да отидеме, најдов на интернет, на телефон, отидов во Табилиси, имаше сервис за КТМ, главен град што е на Грузија, и отидовме директно, кога влеговме, директно од Батуми за Табилиси и таму го менува в ланецот. После, јас немав други проблеми, Стефан со Дукати имаше проблеми. Кога заглавивме таму во Антали ерија, таму беше некаде, забравив како се викаше градот, 45 степена, можеби повечко. Дукати баш на семафор стоиме, полиција пред нас, кружен тек, и ние треба да појдеме, еден со скутер, турчи му вика на Стефан, му покажува со прст, него му пукнал хладњак и вода шприца. Ние сме, а температура не знам што, гори. И полиција во тој момент ние само што појдеме и полиција не заставува. Али толку беа фини културни полицајци во Турција, значи само документи да побарат и Стефан каже дека има проблеми и полицајецот само дај ми го телефонот, го зеде неговиот телефон, му покажа на каде доди на GPS на мапа и отидовме да бараме. И тука додека чекавме мајстор, па еден дечко се најде што продаваше некој намештај да не спаси, ќе умревме надвор од вручина. Немаш каде. Нема оној па 45 степени. Што е само 45 влажност. Значи ќе поцркавме, имаме таму, јас викам во слики тие како некои јадници, божјаци, за живи гревови. Знаеш го среќа тој дечко некој искоче фер, па не викна да влеземе во еден салон за намештај и кај него седевме да преживиме. И додека му го направија хладњакот, па после друг проблем имавме исто негов паланец, негов отиде, па ни помогна Слободан од Ретки птици од Гевгелија,
пречекана граница, не одведе све да завршиме работа. Така да се дешаваат такви проблеми. Има некаде полицијата казни за брза Добро возна. се. И така, али тоа е се, како да кажам, Дел од доживување, да. дел од доживување, така да не е никаков проблем. Така. Добро, а ова се интересни тури, мислам дека тука уште 2 сати да те прашувам. Малку ќе не бидат. Малку ќе 3 не бидат. дена, колку имам тури. Да. Кажи ми, ајде вака за еве овие проспекти моторџи што почнуваат да возат, сакаат да возат тури, сакаат да патуваат на долги патувања. Што би ги советувал пред да започнат такви тури да планираат, да се организираат? Како да се подготваат во однос на безбедност, во однос на како, пошто ова си го искусил ти, многу убаво знаеш што е на што, другиот пат морам тоа да внимавам. Што би ги препорачал на луѓето? Прво, не, пошто јас тоа гледам на Стелвио, имам искуство, има пари, купил мотор и на оние кривини на Стелвио паѓат како круши. Прво, не можеш да појдеш додека не направиш километражи и искуство. Значи, денес купуваш мотор и утре поваѓаш ти на некои тури по планини, горе по Алпи, да возиш по Карпати, да возиш Трансфаграшан, Трансалпина или Стелвио или овие Фурка Пас. Значи, не смееш никако. Значи, на сите им препорачувам. Значи, полека. На сите им препорачувам. Никако. Прво, ќе возиш тука, ќе возиш овдека на Козјак, горе преко Сонје, ќе возиш до Штип, до Струмица, до Берово. Значи, секој ден и ќе гледаш не да возиш по автопат, по автобан. Прво, мораш искуство да направиш со возење. Значи, не смееш да појдеш ајде да кажеме Србија ако вози, не е тоа ништо проблем, автобан е се или тука некаде. Али да поваѓаш на вакви големи тури, значи ова се големи залоци, да поваѓаш без искуство, никако. Никако. Тоа е самоубиство едноставно. Значи, друга работа, без опрема, никако. Значи, добра опрема, мотор мора да е 100% се. Така. Значи, под конец, среден сервис направен. Не смеш ти имаме уште 2000 километра, ај сега кидам па Кога се вратам ќе правам сервис, а ти имаш пред тебе 5000 километра или 10.000 километра. Не смеш такво нешто да помислиш, значи, менјаш се гуми нови ставаш, менјаш ланец, ставаш нов, ставаш улје, менуваш све комплетно и тогаш поаѓаш. Нема, значи, опрема, дали за вручина, значи, ако идеш кај, пошто јас имам доста големо искуство по тие жешки предели, кацига, не е само кацига да ставиш на глава. Значи имаш од кацига до кацига, имаш кацига за 3000 денари, имаш кацига за 800.000 евра. Така. Сега, кога кидеш, например, ја имам дома 12 кациги. Добро, ти имаш. И се уште не ја најдов таа што ја барам. Сега, да кажемо, планирам таа најнова шо и да земам, ради вентилацију, пошто кога ќе си на 45-50 степени, ти мора да имаш кацига со голема вентилација. Така, значи, не можеш ти тоа глава кога ќе се запали, немате тука, нема муштина, нема да се правиме мие. Друго, пред да се појде, мора да се испланира добро тура. Значи, мора да имаш прво и кеш и картичка со тебе. Така. Финансиски мора да си. Никогаш не знаеш што може да се случи. Така. Осекогаш можеш да си подготвен. Ти ќе планираш дека оваа тура ќе ме кошта 1000 евра, ама не дај Боже може ти скошта 3. Так. А ти мораш да си спремен, не можеш едноставно како мене што ми се случи во Италија, доваѓал ме собират со шпакли, брза помош, товарат, идеш во болница, значи тоа се трошкови екстра плюс. И сега, значи такво нешто, тоа е најбитно за долги патишта. А после, кај сакаш, секогаш прашај некој што веќе е поминал. Так. Значи секогаш, еве јас на пример сега имам зацртано, планирам, здравје Боже, доле да возам Киргистан, Таџикистан, Туркменистан, Узбекистан и планирам здравје, ако и Авганистан да го поминам со мотор. Супер, убава земја. И сега, дечково моментално со велосипед е Драган во Авганистан. Моментално е таму и вози со велосипед. Да. Он има и 2 книги издадено. И јас со него нонстоп, тој е од Краљево, со него нонстоп комуницирам, правиме муабет. И кога ќе се врати, ќе седнам, интересираме, пошто јас сум веќе бил во Авганистан 10 години скоро,
да го прашам како, што и сепак Авганистан е земја со најголем ризик, степен на ризик. Значи, али со него што прави муабет и тој ми каже дека се е супер, значи мораш добро да испланираш. Така. Култура, мора за секоја држава да знаеш која се е проучиш. култура. Така. Не смееш ти да одиш сега да влезеш, еве зборувам, во Дубај и за време на Рамазан и ти надвор ќе си јадеш сендвич, ќе понече ли вода ќе пиеш. Затоа е многу кажниво. Значи се казнува исто значи која култура, која религија, мораш да почитуваш нивната религија, нивната култура. Така. Значи сето тоа не се поаѓа на такви патишта без добро спремен. А најдобро е прашај кој бил Така. и нека те поучи, седни со него, викни го, поседите на едно кафе, нек ти објасни се и да си веќе со некоја припрема. А не само ќе седнам и ќе возам. И сега ќе стигнам таму, поема немамо таа култура од тие луѓе и како ми викамо кај нас комано гуска у мъглу. Добро, овде ти често пати и сам патуваш и со групи. Мојот совет секогаш е да не се патува сам. Сега извини што Добро, тоа е индивидуално. Ставувам, да, заради сите овие Да. работи, барем 20-тројца околу себе да има човек, не мора група од 15 моторџи, ама барем 2-3 мотори, значи да имаме некој околу себе, за не да Боже да ни помогне. Кажи ми, како локалците таму, моторчиите таму те доживуваат, како се создаваат тие пријателства, се сретнувате, сигурно се сретнувате со многу од нив. Сега ќе ти кажам. Ќе почнам ајде да кажеме, најинтересантно што ми беше Ерменија. Во Ерменија не сретнавме ни еден моторџија. Само ние бевме 3 мотора. И најинтересантно беше кога отидовме навечер и се паркиравме во центар, има таму видео снимак, имам испратено. И се паркиравме ние тројца со мотори, одиме центар и тоа е многу убав центар со едни фонтани, како нешто копија во Дубај, фонтани што оние по музика што Така, играт. И убаво, стварно многу убав центар, преубав е, со осветлено навече, све убаво. И имаше една знам дека една бина со музика, вајда пред тој еден ден или утре ќе има нешто, наместено инструменти се. И сега ние со мотори преко плоштад се директно тамо до фонтани застанавме тројца. И се симнуваме од мотори и ете, не пројдоа 5 секунди, само што симнуваме мотори. 2 полициски авта одат по нас. И јас сега навикам, викам сега готово, викам. Тоа е тоа. Сега смо, кој знае колку се казни овдека. Излегува полицајците, добро, ја и Стефан енглески добро збориме, Биги руски знаеше. И излегов полицајците и почнаа да зборуваат и ми кажуваме дека сме туристи, дека прв пат доаѓамо. Луѓето, јас не можам да опишам колку беа слободно, идите, шетајте, овдека не смее да се паркира, али ви слободно ги ставите мотори, ми смо туја, Так. прошетете се, уживајте, значи, welcome to Ерменија, нема проблем. Бевме одушевени од тоа поштување. Кога појдовме, како да станал Мајкл Джексон од мртви, да дошол. Сите да се сликат со нас. И после неко време отидовме... Атракција сте биле. Атракција, па нема ни еден мотор. Само на враќање кај Арарат планина, на едно пар километри од Арарат, пошто Арарат планина е во турскиот дел, ние бевме во еден манастир ваму преко пат на Арарат планина, 2-3 километра од неја. На враќање видов еден стара чезетка ли беше, имам слика неја, баш имам испратено. Само тоа што сум видел таму од мотор. И кога отидовме во ресторан, полицајците ни испратија, ни кажа по вака ќе завртите, пошто тука е едносмена, да не возите таму, не ви го ресторанот, тие се ни објаснија, и ние отидовме ресторан, завртивме круг, паркиравме на тротоари мотори, и кога излегуваме од ресторан, на моторите имавме цуцли од деца, млеко, шишиња, вајда како проаѓале луѓето да ги слика децата и ги оставале, кој оставал цуцла, кој оставале шише, млеко, и најдовме еден куп, и сите ги оставивме така, како што беше тоа, као излог прозор, ги оставивме тука, пошто секој заборавал, вајда ги сникале децата, кој како си поминува, се сникал со моторите, беше многу интересантно и многу убаво. Значи убаво искуство. Да, многу убаво искуство. А вамо во Грузија, во Ерменија, сега да не зборуваме Европа, нормално сите бајкерите почитуваат, тоа е
не може да кажеме, на пример во Холандија, пошто Европа веќином се сам ја возам. Тоа ти што кажа препорачува со друштво. Сега јас ќе кажам, за да поедеш некоја тура и за да возиш во двајца, тројца, пет група луѓе. Прво, не можеш, мора да се познаваш многу добро со тие луѓе. Така е. Друга работа, еден, ако не ти е, да кажем, ако некој ми што викамо терсене, се ќе упропасти. Нема ништо да памти, само нервоза ќе памтиш. Тоа е, значи, за да најдеш ти повеќе луѓе да патуваат со тебе, прво тој треба да има време, треба да можности, пари, што е најнормално, за да појде. Друго, мора карактерно да ти одговара. Не можеш ти сега, јас сум застанал и ти почнеш да викаш по мене, што си застанал, и толку мене нервоза, отидем. И готови ше, ја више тој ден ми упропастен. Значи, јас сум застанал, што ми е мерак да застанам некаде, или ти си застанал, возиш од мерак. Значи, секојаш да се пази кога си иде со луѓе, дали го познаваш или не го познаш, да не се упропасти, се џабе ќе потрошиш пари. И тоа е. Ова ти е добро објаснување, имаш право тука, се согласувам. Драги гледачи, време за рубриката Мотообјектив, проследете ја и се враќаме во студио. Добре дојдовте во уште една епизода на Мотообјектив. И во оваа епизода со вас вечерва ќе споделиме уште неколку примери и ќе ви пренесеме убави моменти од она што мотоклубовите овде и во регионот го прават секоја година за да ги зарадуваат децата за новогодишните празници. Односно, ќе зборуваме за мотомразовците. Мотоклубот Тузла со поддршка на својот братски мотоклуб Осијак ја продолжи организацијата на сега веќе традиционалниот мотомразовци Тузла. Караванот почна од пред клубот до домот за деца без родителска грижа Славиновичи, каде израдува околу 60 деца, па делење новогодишни пакетчиња и дружење со нивниот мал рај од дом, потоа на стадионот на основното училиште Пазар, каде забавува околу 80 деца од две здруженија Храбро срце и Дуга, за помош на децата со посебни потреби и пречки во развојот, со делење на новогодишни пакетчиња, дружење и сликање на мотори со мотомразовци. Ова убава дружба заврши во градскиот парк, каде градот Тузла и туристичката организација организираа дочек на детската нова година со делење на сладки, дружење, сликање, танцување. Мотоклуб Носачи на крстот од Велес, добро организирани како и секогаш, заедно со општина Велес и поддржувачите на клубот, поделија огромен број на пакетчиња за децата во Градско, во Караслари, потоа на плоштадот во Велес делеа пакетчиња за дечињата, ги посетија сите градинки во Велес, отидоа и во болницата, кај децата со церебрална парализа и на крајот поделија играчки во центарот за лица за посебни потреби. Мотоклубот Рисови од Прилеп со новогодишни пакетчиња го посети дневниот центар за лица со попреченост и Зуница и пред новогодишните и божикните празници им поделија новогодишни пакетчиња за да им посветат внимание и да им укажат дека не се заборавени. Нивната порака е дека има деца на кои треба уште повеќе да им обрнеме внимание. Мотоклубот Soul Riders во Штип поделија пакетчиња во две детски градинки, на детското одделение во клиничката болница во Штип, во село Кучица, како и на шеталиштето во градот, збогатено со настап на децата од Весело Штурче и аниматори. Вкупно овој клуб подели околу 600 пакетчиња за децата од Штип и околината. Мотоклуб Джинки Радовиш посетија едно училиште во село Оравица и поделија новогодишни пакетчиња. По оваа посета направи еден круг низ градот каде делеа пакетчиња на дечињата. На крајот на оваа прошетка отидоа на плоштадот, каде што ги чекаа дечињата од градинките низ градот и се израдуваа на подароците. Джинките поделија преку 500 пакетчиња во текот на овој весел и оптимистички караван на среќа, кој беше токму тоа што недостасуваше, со надеж дека внесува многу радост и изнудија насмевки кај многу дечиња. Мотоклуб Мечки од Куманово, веќе по 17 пат со огромен караван од околу 60 мотомразовци, ја организираа хуманитарната манифестација Дедомраз на мотор за донирање новогодишни пакети за штитениците во дневниот центар за деца со посебни потреби. Но тоа не е се. Клубот се грижи за потребите на домот и покрај пакетчиња редовно набавуваат и други потребни помагала и се што е потребно за децата. Мотомразовците ги посетија и децата во детската градинка во состав на домот. Покрај сето ова, клубовите членови на Македонската мото асоцијација собраа средства за поддршка на едно семејство во социјален ризик од Крива Паланка и ги оплатија на нивната сметка. Ова беа само примери за она што моторџиите од мотоклубовите го прават за да ги израдуваат децата и оние на кои им е потребна помош во овој период од годината. Овие акции само покажуваат колку моторџиите се посветени во поддршката што ја пружаат во своите заедници како дел од нивната општествена одговорност. Примери има уште многу, но за нив во друга прилика. Ви благодариме што бевте со нас во уште една епизода на Мотообјектив. До наредната епизода, биете ми живи и здрави. Добро дојдовте назад во студио. Ние со Горан овде ќе продолжиме околу неговите
патувања и уживање со моторот, ама пред да одиме на другите тури, што возиш сега, Горан? Моментално имам два мотора. Спомна КТМ во Турција што беше со него. КТМ имам тој 1290 Super Adventure и имам BMW GS 1250 Adventure. Добро, уште не си часал за BMW-то. Ке часто не е проблем. Добро, а кој би бил твој мотор со ништата? Тој би сакал да го имам. Дали таква нешто си размислувал? Секој мотор што ми бил во сониште, јас сум го имал. Браво. И го имам. Браво, браво. Фала на Господа. дај Боже да стално да биде така. Прво бесва, има кога многу, јас на времето сакав Харли Девидсони. Добро, тоа И ден водеше. денес го сакам Харли Девидсон, не може да кажам дека не го сакам, само што ради тоа што веќе не возам такви тури, јас возам авантуристички тури, затоа Так, предов не на ти одговара. авантуристички мотори. А го продаде Харлито? Имам два Харли купив, од Аха. толку што имав љубов, јас купив два. За месец дена два купив. Еден Роад Кингови, еден црн, еден плав. Преубави, со црниот 105.000 километри имам проведено. Со плавиот немав многу поминато, и тие се тука, во Кумано се продадени, затоа што пројдов на КТМ, кога и пред Харли имав други мотори, але сега тие да не ги спомнувам, ќе кажам овие последниве највише што имам возено километража. И поминав на КТМ, тоа го видов кога возевме еднаш во одберане преку Тути, но бевме манастир Црна река, па Нови Пазар, па преку Копаоник, и цело време со ниврањанци возев заедно, и цело време возевме тваки тури. Јас бев со Харли Девидсон, со Роад Кинг, а тие беа, еден беше со GS, со BMW GS, еден беше со КТМ, еден беше со Варадел, све ендуро мотори. Ендуро. И кога ние возевме се кривини, и сега баш се сеќавам овој еден што позади мене што возеше од Врањанец, и он вика: "Абе Горане, што ти шкрипи цело време на мотор, на секоја кривина ти шкрипи?" А јас толку, значи, Харли Девидсон е низок мотор, а тоа е захтивни кривини се. И јас толку, кога ќе го легнам доле, тој се влече на оние Се гребе папучи по доле, асфалт, да. да. Се гребе по асфалт. И јас викам: "Бе, нему е ништо на мотор", викам. Тешко ќе викам, пошто и тогаш видов дека уствари јас повеќе возам авантуристички рути и мерак имам. Харли Девидсон е преубав мотор, супер е, али не е за такви рути. Тоа е мотор од 400 и нешто кила, значи доста е тежок, захтевен, не е за офроад, не е, и затоа одма, тоа беше во мај, и јас тоа во почеток на мај тогаш, и кога видов дека ми треба ендуро мотор, крај на мај јас купив КТМ. КТМ, еве, тоа беше 23-та, КТМ беше колку, 2 години. КТМ, пошто оваа година многу поминав, и тука треба да мисли, значи, највише што одбрав GS, BMW GS, беше тоа ради кардан. Нема ланец. Нема ланец. КТМ е, значи, моќен мотор, агресивен, 160 коњи, фантастичен, значи немам, еве, сега тој ми е на продажба, ставен е на огласи, само ради кардан. Значи, да не мислам, пошто ова година сменив 2 ланца, веќе трет ставив, и ради тоа. Иначе сите мотори се добри. Мотор, кога ќе зимаш мотор, прво треба знаеш што сакаш да возиш. Так. Какви рути, Так. и што сега, ако сакаш авантуристички рути, не можеш да земеш ти брзинес мотор или 10.000 км со брзинес, мислим, прво позиција, тоа е мотор направен да застанеш на автопут, згазиш го 200 и кусур, издуваш се 30-40 км и го паркираш. Не е мотор за такви рути. Со сати да водиш. Така е. Значи, ја пошто ја сакам многу да возам и возам многу авантуристички рути, и затоа ендуро мотори. Сега, фала на Господа, пак се заблагодарувам што ми овозможи со Божја помош да секој мотор што сум го сакал, сум го имал до сега. Браво. Се надевам така и ќе настави, па ќе видиме. А колку километри до сега имаш извозено, грубо? Па грубо не знам, сега од порано не знам, али негде од прилике задни 4 години, мислам некаде околу 150.000. За 4 години. Да. Значи 40-50 годишно. Да. Браво. Ајде сега,
бевме малку на истокот, се одиме малку на западот. Знам дека имаше едно убаво возење по Европа, не знам по колку земји помина, 11. без Балканот, без Балканот, значи Да, без Балкан 11. така, 11 земји. Да. Ајде на прошетане на брзина низ сите тие земји. Па тука Румунија, Маѓарска, Словачка, Чешка, Германија, Холандија, Белгија, Луксембург, Француска, Швајцарска и Италија. Браво. Зборувам без Балкан. Така. Да. Тоа беше во едно возење? Тогаш во едно возење, а после повторував. На пример, Добро, ова да. година повторував, ама на различити места, не на исти рути, него други рути. Овие 11 што ги спомнав сега беа Да. во еден здив, да речем. Да, тоа беше во едно здив, прошла година во еден здив. Колку време траеше? Па, немам 20 дена или 21 ден, така нешто. Па добро, не е толку страшно. Ја мислам дека 2 месеци траело. Не, 21. Па не, обично јас одам, да кажеме, прво кога поаѓам, прво гледам кои се добри места и атрактивни за посетување. Ајде раскажи ни ги тие убавите места. Што ги Па помина? прво во да кажеме во Маѓарска тогаш беше фестивал на Харли Девидсон, 112 години мислам. Овој годишниот што е... Да, таму бев и интересантно. Јас све Харли Девидсон возам, а на фестивал на Харли Девидсон отидов со КТМ. И сега овие сите ме правеа будала. Дома ми стојат 2 Харли Девидсона во дворот, значи паркирани, пошто јас имав едно време 4 мотори. Харли Девидсон еден, друг Харли Девидсон, КТМ и плюс скутер од 400 кубици Сим, ајде него го рачунам за поград. И 2 Харли Девидсона на дома стојат и сега јас отидов таму на фестивал и сите што ме знаат и од мојот клуб Абред лут ли си, идеш на фестивал на Харли Девидсон со КТМ. Па ти дали си лут? И сега ја викам, ја тогаш видов значи колку значи да си различит. Јас сега нешто сум различит. Па мене, но не знам, таму имаше, значи цела Будимпешта беше покриена со Харли Девидсони. Ја мислам дека едина будала беше со КТМ. Па ја не знам, 20-30 бајкера дојдоа од Шведска, од Норвешка, од Холандија, од Германија да прават муабет со мене ради КТМ. И тоа исто многу значи за сите кои би сакале така да прават тури, многу значи енглески јазик да познаваш. Значи тоа е основно кога ќе патуваш, основно. Не смееш само со македонски да поаѓаш, не знам, држави да поминуваш само со македонски. Значи мора основно да имаш барем некое познавање на енглески јазик. И беше многу интересантно, сите се слика со мене и КТМ, многу убав ваму таму и јас ги после кажувам на и моите од клуб и на овдека на пријатели колку беше интересантно да бев со Харли Девидсон, никој немаше да ме примети. Така да таму сите милион Харли Девидсон и сега ја немам некој ванземајски Харли Девидсон, обичен Харли Девидсон. После тука продолжив во Словачка бев, па во Чешка, во Холандија, во Германија, исто се задржав неколку дена, неколку места посетував во Германија. Па во Холандија се задржав повеќе време, пошто и син ми живее. Венеција... Италија после бев. Не, имаше во Холандија или каде беше тоа, кажа сега? Во Холандија, холандска Венеција. Холандска Венеција. Тоа имам јас ти баш ти пишав таму сликите што ти ги прати видеоклип. Тоа е едно место, забрави како се викаше. Треба да видам на телефон како се викаше. Тоа е едно место, секоја куќа е острово. Так. Значи, кај комшијата одиш со чамец на кафе. Так. Значи, секоја куќа е острово, пошто цела Холандија едноставно она е рамна се и е под вода фактички. Секоја куќа, тоа е толку преубаво, толку е убаво, јас не можам да опишам со син ми, пошто син ми живи во Амстердам, кај него стигнав прво и после секој ден идевме некаде, патувавме со него. Колку луѓе бе, тоа не ни кажа? Сам. Сам беше? Се сам. Браво. Се сам. А дневно овде, пошто е во Европа, малку ти е по-комотно, веројатно, колку дневно километри поминуваш? Па имаше еден ден поминав, не знам која релација, знам 1200 километра еден ден имав прегазено. Не знам од кај место до која идев. Мислев да паузирам, а просечно возев околу 700-800, зависи. Просечно возев.
Сега па зависи, не мора да значи дека некој ден може да ми се деси да возам 500, 400. А дали имаше некој ден да се одмориш, да се да не патуваш? Имаше во Холандија, Аха. кога таму одморив, фактички ти секоја ноќ одмараш, спиеш. Добро, Во ама. секој град, например, сега поаѓаш да возиш и сега бараш, еве, например, во Италија. И сега барам смештај, букинг. После 3 сат, 4 попладне, јас веќе почнувам да барам смештај. Сега, гледам кој е град, например, до Болзано сам близко или до некој друг град тамо, до Венеција. И сега јас барам и сега гледам на букинг, тука кажува смештај, најефтин смештај ти е 150 евра од ноќ. И ти тражиш во близина, кај што има поевтино. И сега бараш на букинг во близина, гледаш и, например, најдам за 50 евра, ама 60 километри подалек. Так. И ти 60 километри ништо не ти е на мотор. Сенеш, згазиш, отидеш, едно што видиш Так. плюс некое место е екстра, и друго, едно 100 евра плюс Ти заштедиш. Европа ја заведе сам. Да, сам, се сам. Се сам. Браво. Секаде, освен што беше сега азијски дел, што бевме тројца, Так. ова се друго, се сам. Добро, и ајде ја одбери од таа тура, 11 држави, најубаво што беше? Па најголем впечаток ми остави, мислим, Холандија е убава, али не е за бајкери, пошто е се равница. А ја равницу многу не сакам. Така е. Преубава е, например, град на ветрењачи, град на беше во Гауда, град кај што се правува овој Кашкавал, на пуно места, значи убаво. Најубаво за бајкери, она што ми остави печаток е за возење Швајцарија. Швајцарија. Значи она е све во планини, Так. се возиш тоа беше 4 јули или 4 јули мислам дека беше, да, или 3 јули во Швајцарија, горе на Сан Бернард. Имаше ли многу милки горе, кравички? Има крави колку сакаше. И горе на вр ја дојде на снег. Од да кажеме, тоа беше 4 јули. На која висина? На појма не 2800 метра ли беше, тако е нешто тоа е или високо. поише. И дојде на снег. И интересантно, многу убаво беше, снег, а бајкери од сите страни. Гледав по оние таблици и да кажеме Поljska, ваму, таму, и баш имам еден случајно клип, камера ми била вклучена, со GoPro сум заборавил да и го изгасам. И баш пред мене тука, пошто се бајкерки се ти исто многу жени кои патуева авантуристички, се многу опуштени, не се срамат нешто. И баш случајно дома, после не знам, можеби после неколку месеци клипот да ги прегледувам, што да извадам, што да избришам, што да исечам. И гледам таа се соблекува пред мој мотор, се соблекува се, а баш се сеќавам тие беа од, мислам дека беа Чешка или Поljska, не Поljska, од Поljska беа. И таа се свлекува пред камера. И снимал. И камера се снима, јас сум заборавил да изгасам. И камера се снима и таа се слекува, јас гледам, леле, викам, срамота некој да ме види, ќе каже манијак, гледа што прави. Тоа е многу убаво и тој доживле, да кажеме, кога и после кога се спушти од таму, од Бернард, кога се спушти доле, се спушти на 40 степена. Значи, од 5 степена на 40. Ау, Тоа е, значи, сите годишни времиња во еден ден. Тој доживле е многу убав. Многу. така. Горан, а да те прашам сега, го завртевме, да речеме, истокот, Европа, од балканскиве тури, што можеш да ни возења да ни одвоиш? Колку си возил, каде? Балкан, Ти сега си возил, него да ни одвоиш, што е интересно? Балкан скоро целиот го имам прегазено и уздуш и попреко. Што би одвел нешто вака, што ти остав печаток? Секаде е убаво, освен автобан. Да не возиш. Добро. Значи, секаде Босна е исто убава, Босна. Црногора исто перфектна, посебно Црногора, например, имам таму, исто мислам дека ти пуштив еден клип со планина Еловица, кај што загливавме Киро беше со мене, појдовме со Архангел, со МК Архангел во Будва, таму да идеме, на 3-4 дена имавме цел Совет, клуб, да. таму да седиме, не, дружење едноставно, Дружење, да. али се организиравме да ни биде дружење во Будва. Закупивме 2 куќи и со Кире појдовме, тој возеше, јас со КТМ бев, прв пат Еловица ја поминав со Харли Девидсон,
А втор пат со КТМ, а Киро исто уште е проспект во Архангел, тука е од Скопје. Кире возеше Honda NC и сега и тој ме така вика, пошто сме и род, и тој ме вика бато. И сега како возиме, јас радост, значи појдовме по навигација. Навигација некогаш кога ќе те увлече у некои ниви, у некои орања, у некои блата, тоа е страшно нешто. Значи мене кога у Шумадију кога ме увлече у едно блато, едни орања, дојдева селјаци с трактор да ме вади. Навигација вика врти лево и само трактори како поминувале, оние дебоки, оно вода полно. Кога заглави со Харли Девидсон, никако не може го мрдам, ни назад, ни он, плюс тежок. И со кирета појдовме таму и дојдовме некој као камиони имаше оние големи, оние што се товарат од руда, вајда нешто се пробивали, тунели или рудник некој, појма немам. И дојдовме таму и само оние тркала по 2,5 метра големи и застанавме со мотори, све блато, киша веќе колку таму 5-6 дена паѓала и уште пада киша. И еден излезе случајно и ни се вртиме, не знаеме кај да одиме. И еден излезе случајно таму и ни покажува со прст да возиме таму, меѓу два камиона. И ние продавме меѓу оние два камиона и кога појдовме по некој земљен пат, по некои камења, некои рупи, бара, вода. И сега јас викам сигурно, па нема кај да идеме више, ќе возиме таму, што даде Господ. И Кире по мене, јас напред со КТМ, ама на КТМ имаш она да наместиш офроад мод и ти не чувствуваш дека возиш по камење или по... Со Харлито? Али Харли руке ми ги скрши. И сега возимо, симнамо се доле, дојдемо веќе после за едно 2 сата возење преко планину. Дојдемо доле на асфалт и застанамо с мотор, имам и тоа слики, баш имам како ми беше моторот. И сега на враќање кога завршиме Будва, бевме во Острог, таму спиевме во Острог, во манастир горе, и утрето сабајле јас викам на Кире, ај пак ќе возиме преко офроад, мене ме рак преко. И Кире, бато, немој моли. Немој. Зашто бе, Кире? Ја те гледам, вика, твој мотор точно код вака ти прави. Ама ти немаш проблем. А рачките ти стојат равно. А мене раците ми ги скрши како онда. И ради него моравме да возиме преко Скадар да идеме, скроз друг крај, преко Албанија, Косово, да се вратиме назад. Кај да возиш, сите, Црна Гора исто преубава, има многу убави патишта, планини, фантастични, посебно Дурмитор горе, фантазија. Словенија, преубава. Хрватска, Приморје, јас да кажеме Приморје 2-3 пати го возам, исто, преубаво. Босна повамо бевме, кога бевме во Бања Лука кај Стршлини, па возевме тој врело, како се, крупа, забрави како се викаше. Имам таму пуштено... Врело во Босна, да. Слики имам пуштено таму Врбас, крупа на Врбас. Леле, колку убави таму вожни направивме, се собравме 3-4 од Архангели и возивме. Ама ние некогаш со овие помлади, пошто во Архангел веќе доста се помлади, посебно во мојот чаптер во Белград, децата возат, значи фантастично. И тука малку се издуваме, значи немаш прегледност, толкави патишта, значи 1 метар широк, оние драки од страна, жбуњеви, многу убаво, па отидовме горе тоа е на манастир има на врв, а ваму има воденица и овие некако слапови, како да ги кажу... Да, така, слапови. Слапови тие како водопади. Имам стики тамо, тоа, ја не може да опишу колку тоа е убаво. Тоа е нешто прево, тука продават и брашно одма тука се меле, сакаш од пченка, сакаш од жито, многу убаво. Значи, сите тие доживљаи се преубави. Значи, ајде да заклучам за овие што се почетници, повеќе прво дома, Искуство. па Балкан, па после подалеку. Искуство, прво Македонија да ја прегазат уздуж и попреко, не дај Боже, и да се нешто случи, дома си. Така е. Пошто е многу, не дај Боже, лошо на страна ако се случи. Така е. Значи, никако поаѓање на долг пат без добру километражу. И мотор кој е за таков пат. А не мотор ќе појде со мотор сега некој, бедој прикрпен,
едва ја оди и тој сега ќе појде на 10.000 километри да вози. Така. Тоа е многу битно. Значи, да, ако заклучиме вака од разговоров, твоја порака за новите моторџи или проспекти би била таа, општо некоја порака да имаш за гледачите на Мотокаст да... Па гледачите на Мотокаст сега не се само моторџи, Така него е. се и цивили и луѓе кои се плашат од мотори Така е. и кои не сакат мотори или кои луѓе кои мислат дека моторџи се некои, што ја знам, бараби или не знам. Моторџи, прави моторџи, тоа се луѓе со срце и душа, господа, пред се господа. Новите кои сакат да возат мотор, значи немој да се плашат. Мотор точно дека е едно од најризични превозни средства, што нормално на две тркала си, што е тоа нормално. Али сите нови кога ќе купуваат мотор, не е само да се купи мотор. Гледам на пример младите кога ќе правам мојабет со нив и да купам они сега они виделе тамо некој другар купил спортаж или купил и да купам тоа. И седнал на мотор без кацига, значи на тој мотор една мува, не бумбар, мува да ту удари на брзина од 200 км, тебе ќе ту тепа. Значи, никако без опрема. Прво и основно, прво купи опрема, па после мотор. И мотор се купува она за што сакаш да возиш. Така Ако е. сакаш да се шеташ, да видиш свет, ќе купиш мотор за таква намера. Така е. Ако сакаш да сидеш на кафе, да те гледат девојчиња тука, овој по комшија да се си купиш кофе рейсер, некој Така, мотор така, за кафе. Значи, така се купува мотор. Не е само да се купи мотор, него треба да знаеш, не да бациш, да фрлаш пари безпотребно. Така. И тоа е. А луѓе кои во клуб за проспекти исто ти спомна, во клуб не е само да се влезе во клуб. Во клуб не паѓат круши од озгор. Значи, во клуб прво треба да си потполно фул А категорија, добар мотор, опрема, господин и искуство. Така. И во клуб не се влегува само за да се влезам јас, да влезам и да се сликам, да ставам прсток и да сликам. Во клуб се влегува со љубов. Таму, кога ќе влезеш во тоа, ти се сите браќа на тебе. Така е. Исто како роден брат, тие ти се... Значи, за тебе глава се дава. Значи, за тебе сите. Значи, затоа кај нас е многу ризично и забрането не смееш да доаѓаш во конфликти со прсток. Пошто ти со прсток доаѓаш во конфликт, ти не твоја индивидуа ја брукаш, ти го брукаш целиот клуб. Така е. И мораш да си секогаш господин. И затоа не се залетувајте само кидам во клуб, па излегувам. Во клуб се влегува и се влегува со љубов и со Така е. срце. Е тоа е. Така е. Ја гледам дека нашиот разговор нема крај. Мораме нема, да нема. завршиме емисијата. Драги гледачи, ви благодарам што бевте со нас вечерва. Со Горан поразговаравме за многу аспекти на моторџиството, за тури од истокот, од Кавказот до Европа, Балканот секако. Горан, ти благодарам многу за Благодарам на гостувањето. поканата. Секако оној дел што зборувавме за европските тури, за балканските, ќе го можете да ги прогледнете на YouTube каналот на Мотокаст, остатокот секако на Канал 5 телевизија. И, драги мои, ако ви се допадна и оваа епизода, ве молам на крајот на ова видео лайк и subscribe. Секако, споделете со вашите пријатели, роднини, сите оние што ве следат на социјалните мрежи. И секако следете го Мотокаст и во наредните епизоди, бидејќи ви нудиме уште повозбудливи, поинтересни приказни. До тогаш, бидете ми живи и здрави.